на 15. Шо правам? Е, денеска ми е у куќа совет у зграда приемен ден, собирам, нели, пари за овакво. Па еве, лепам една слика од Антонио Бандерас тука. Абе, сите ми викат многу си личи, баш ме интересира што ќе приметат комшиите, дали ќе приметат, дали сум ја, дали е он. А, слушај, јас сум, бе, батка, многу организиран тип, ти ну така да збориш за мене, бе. Абе, како? Па ти знаеш, јас тука у куќа совет имам 98 на сто реализација, бе, немам ненаплатено ништо. Абе, јас сум само претседател да ме стават, бе, на држава слободно да ме стават за две недели, ја ставам у ред, бе. Абе, каки кохабитации, мохабитации, бе, не фермам ништо, бе, па ти. Абе, јас сум омилен, бе. Па ти, јас, абе, со сите у зградата сум, абе, јас со роđена жена сум у кохабитација, не со другите, бе. Што ти е тебе, бе? Абе, ајде, морам да прекинеме, ми иде некој. Ајде, за наплата. Ајде, ќе се чуеме. Чао, чао. Добар ден, комши. Здраво, комши. Шо било работа, бе? Шо е? Е, шо те викам, комши? Како да ти кажам? Видиш убав маж. Зашто пушташ брада, бе? Видиш шо си личен без брада овде, бе. А? А видиш шо си личен без брада. Еј, да, што се, да? Не, сите ми викат, избричи се. Не, ам дек си убав, убав си, ам шо е, бе, ова, нарцисе, бе, нарцисите, бе, шо са да вас главата слика? Клај некое чупе тука малу да го разубаш, се тука како Комши, ај сега. Ке те мислат оти си лобист од ова нова секција, ше, она дена. Шо ме викна тука, Комши, не ми ја врти темата ти, што те викам. Јас си кажам на жена ти. Ами шо е жена ми да ми кажи, шо ме оговарате кај женава, не сум плаштал, не знам, шо не сум платил? Шо те оговарам, те оговарам, ми кажа да дојдеш да си подмириш дуговите тука. Па не можам ја ради тебе, имам 98 на сто реализација, немам 100%-на, па нема смисла, мајка му. Е, 6 месеци немаш платено за чистачки, 2 месеци за лифт. Да, шо лифт? Ти си ме видел мене лифт да се возам некој пат овде? Не. Су влегол лифт? Ем шо? Па шо има врска тоа? А за скали не, шо да ти кажам? Прво, не си одам дома јас. Второ, жена ми многу педантна и јас многу педантен сум, ние не оти прљаме. Ам башка, за никаде е хигиена на по скаливе. Комши, како не е чисто седна? Ни барем одржаваме хигиена у зградата, молим ти се. Шо збор? Ево имам корпус деликатес јас. Да не гледав, да немав добар вид. На ова ќе настапев, ќе го згазнев со нога, да не го видев. Туку среќа дими шо имам овако направено. Кај го прибрав? Кај го најдов? Онде го најдов на скалине, кај овака тука. Пред врата, пред тоа најденото. И тоа, знаеш ова? Ова најверојатно е од Ѓорета, да знаеш, од овој што е на трети овде, Ѓорета што е. А, од Ѓоре, од трета страна. Не збори така, од кај знаеш дека од Ѓоре? Ам шо, мене ми е таква работа, види овде, ги гледаш овие семкиве што се, од пиперка што се? Ево ти. Е. И мирисат ко на туршија. Ам тоа ти велам јас, тој јадит многу туршија, тоа мора да е негово. И ти гарантирам оти. Не ми кажувај ти такви работи, бе. За оваа работа треба да се имат нос, море, треба да се имат. Дај некое книжа, уствари, добре, тоа. Комши, шо работиш ти, бе? Шо работам јас то? Јас шо работам? Ке ти кажам, ама на никого да не кажеш. Де бе, сега тебе те покривам цела година, дугови тука, па ќе кажувам тајни ќе оддавам. Дој, дој. На никого да не кажеш само. Таен агент сум јас, тајна полиција. Агент таен. Чекај, ама ти, ако си тајна полиција, шо си вака облечен у униформа? Зашо униформа? Униформа сум. Слободен ден имам денес. Не сум на работа. А за ова да знаеш, за лајново, ова ти е од Ѓорета. Да превземиш нешто тамо, дај да нека не се дешават вакви работи. Сигурен ли си дека од Ѓоре? Од Ѓорета? Како да не сум, пријатели сме со Ѓорета. Е, па шо? Ем, пријателите по нужда се познават, море. Е, море. И ти ќе ми бидеш за претседатела. К15!